Овој закон, намерно велам закон, а не велам закони, бидејќи станува збор за еден иста законска материја која што само механички или ако сакате физички е поделена на два дела. Значи тој и таков закон камуфлиран како два закона и натаму не представува ништо друго од она што представуваше уште во стартот кога беше презентиран. Материализација на желбата да се контролира и оној дел од медиумскиот простор кој до некаде беше слободен од навистина срамната корупцијска спирала на реклами и услуги, а тоа е интернетот, со надзор од страна на агенцијата, со давачки, да се убие секаков обид за создавање независен медиумски бизнис, а новинарите да бидат практично лиценцирани со условување да имаат договор за работа. Упорноста да се протурка единствен регулаторен режим за сите медиуми, да се игнорира клучниот проблем, а тоа е проблемот со рекламирањето и донациите на медиумите во изборната кампања, како и поценувачкиот однос кон медиумската заедница, што беше демонстриран во целиот овој период на така наречена јавна расправа за законот, не ни остава простор веќе да влегуваме во дополнителни и повторување на нашите аргументи за белешки, што го правевме од кога излезе првиот драфт на овој закон. И затоа ни останува да го направиме она што веќе заеднички и го кажавме, да побараме оној дел од законот што сега именуван како закон за медиуми да се повлече од собраниска процедура. Немаме многу илузии дека и како ова наше барање ќе биде третирано. Немаме илузии дека проектот за замолкнување на критичкото новинарство ќе биде запрен, но должни сме и на медиумската јавност и на јавноста во Македонија јасно да кажеме дека никој овој закон за медиуми не го бараше, ниту тој нешто ќе реши, токму спротивното, дополнително ќе ја влоши состојбата во која функционираат и медиумите, и новинарите, и медиумските работници.